Добре дојдовте, драги мои. Брза кујна, вашето омилено кулинарско шоу. Дали 20 минути и денес ќе бидат доволни? Дали вие знаете како за 20 минути да подготвите неколку јадења? Сте пробале ли некогаш дома да си направите брза кујна? Ако не, јас ве предизвикувам да пробате и да видите колку е навистина интересно. Се создава една убава атмосфера во која што уживаат сите кои што се вклучени во процесот на подготовка на вкусни јадења. Ние токму тоа денес повторно ќе го подготвиме тука во нашите две кујни. А шеф Бобан и шеф Никола ги поканувам за да започнеме. Ајде, шефови! Здраво, здраво. Здраво, здраво. И како и секогаш, расположени, смеани. Здраво, Сања, здраво, шеф Никола, здраво на сите. 20 минути се интересни кога сме овде, нели, затоа што е адреналин, затоа што е предизвик, но некогаш дома брза кујна? Па, доколку ни се брза, да. Ако не ни се брза, не правиме брза кујна. Да, таму релаксирано. Да, знае тоа да се случи, понекогаш ненајавени гости да се јават на телефон, да речат: "Ние доаѓаме, имаме кратко време", онда тогаш јас стапувам у сила, отварам фрижидери, отварам све што може да најдам, пап, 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 тоа се на брзина се изготвува. Браво. Се случува да ни дојдат гости дома и кога ќе ни дојдат дома, така, нели, полна трпеза со мезиња, со јадења и прво прашање на пријателиве: Кој го направил? За 20 минути? Да. Асистент имаш дома? Имам. Ти да не си асистент дома? Не, Ѓурѓица ми е асистент. Ѓурѓица асистент, а Стефанија или Дарија? Имам ја со двете. Да, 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 има, има. Ете, значи, како што ви реков, пробајте и вие во вашите кујни, уживајте и гответе, а ние токму тоа ќе го направиме и во продолжение. Ајде. Ајде. Да, денес и ние ќе си готвиме повторно и ќе си уживаме за 20 минути, а најсреќни и најзадоволни ќе ни бидат асистентите кои што ни пристигнуваат. Имаме две прекрасни пријателки. Само да видите колку се возбудени, колку се прекрасни и верувам дека така убаво ќе си поминат денес во наше друштво. Најпрвин шеф Бобан во тимот на пиперките ќе ја пречека неговата асистентка, госпоѓа Богица. Богица, добре ни дојдовте. Добар ден. Ви благодариме што сте тука. Мило ми е што се дружиме. Добре најдов. Шеф Бобан. Госпоѓа Богица, добре дојдовте во Брза кујна. Добре најдов, мило ми е што се запознавме, да. Драго ми е, повелете, госпоѓа. Оставете си ја тука торбичката. Нека биде тука торбичката. А ние ќе ве почестиме со манастирски локум. Манастирски локум. Еве, А, супер, одличен вкус, секогаш свежо, секогаш тазе. Да. Шеф Боби денес ќе одолее. Да. Супер. На здравје нека ви е, госпоѓа. Благодарам. Што е ова тука? А јас имам нешто за вас изненадување. Знам дека вие многу готвите и ви донесов рузмарин. Видете, рузмарин. Госпоѓо, рузмарин веќе носим на реверу. Сега носиш во торбичка. Во торбичка. На ревер одамна си носел. Сега во торба ќе носиш, а во торбичката имаме и други работи. Ајде да видиме денеска што вкусно ќе подготвиме. Торта. Повели. Кори, пандишпан кори убави за торчичка. Сирење. А, имаме тука зачинет кашкавал со мајчина душичка, имаме една преубава свежа свинска кребенадла, имаме исто така и банани. Охо, хо, имаме убав колач денеска. Тиквичка. Тиквичка свежа убава. И многу убави намирници, госпоѓа. И пилешко. И чадено пилешко, леле, леле, преубави намирници, госпоѓа. Многу убави. Боби, ако сакаш, дај ми го рузмаринот мене тука, јас да го поделам после. Ти сакаш да го носиш на реверу? Да, многу ми мириса. Да. О, преубаво мириса, навистина. Ќе го ставам на страна, за да не морам од пазар да имаме одлично парче свежа кревенадла, леле, госпоѓо, ви благодарам многу, убава свежа. Ќе имаме две парчиња тука. Ајде, кога сме веќе кај кременадлата, јас веднаш ќе кажам, ќе ја пресечам вака на половина, ама нема до крај да ја сечам, него како убаво ќе ја отвориме како пеперутка. Ќе ја ставиме на скара да ни се пече убаво зачинета со мешан зачин, Еленка, ќе додадеме малку биберче, малку солца. Нема да претеруваме со мешан зачин, Еленка, за да не ни загоруваат зачините на скарата. Ќе имаме одлично главно јадење. Ќе употребиме тиквичката така на долги, да, на долги парченца ќе ја исечам така на прачки. Ќе ја ставам во тава со путер, масло за јадење Кристал, убаво ќе ја пропржам, ќе додадеме мешавина од зачини, малку оригано, малку буковец. Пропржена така ќе ја сервираме по средината на кременадлата, ќе имаме едно убаво гарнирче за нашето главно јадење. Тоа вака. Е, сега, имаме тука, ќе ни остане тиквичка. Имаме и чадено пилешко. Имаме исто така и зачинет кашкавал со мајчина душичка. Јас предлагам да го исецкаме кашкавалот на коцкички, исто така и чаденото пилешко. Дел од тиквицата ќе изрендаме исто така на ренде. Ќе додадеме мешан зачин, Еленка, ќе Ќе додадеме јајце, брашно, ќе направиме едни убави ќофтенца од тиквичката. Може така, Може, може, супер. Да, на крајот ќе ги декорираме со тревките кои што ги имаме тука, малку кисела павлака, ќе имаме одлично предјадење. Десерт многу лесен и едноставен денеска ќе имаме. Ќе имаме денеска торта. Да не ви е роден ден, госпоѓа? Па не, во лето ми е роден ден, ама на некого ќе се прославиме, на некого му е роден ден, да. Може, да, ќе направиме една убава торта со крем од банана. Бананата ќе ја испасираме во еден длабок сад со вилушка, ќе додадеме малку ванилин шеќер внатре, госпоѓа, ќе изматиме слатка павлака, ќе ја додадеме бананата внатре, ќе направиме еден убав густ цврст крем каде што ќе го исфилуваме ова тестенце за торта. Ќе направиме една убава торта која што ќе ја декорираме со чоколадни трошки на крајот, малку топено чоколадо, ќе имаме одличен десерт за денес. Супер. Да. А за почеток имаме само одлични идеи, кои се надеваме дека ќе се реализираат за 20 минути. Денес во тимот на пиперките, шеф Боби и неговата асистентка Богица. И откако ги слушнавме идеите на шеф Боби во тимот на пиперките, ред е да чуеме што ќе ни подготви денес и шеф Никола, но прво мораме да видиме кој ќе му асистира, какви намирници ќе добие. А најпрвин започнуваме од неговата денешна асистентка. Таму ја поканувам госпоѓа Данче. Драга Данче, добре ни дојдовте. Добар ден. Па вие подготвени за водоматите? Да, готово за Е, ви благодарам многу. Поздравете се со тимовите. Добар ден. Госпоѓа Данче, добре дојдовте. Баш ми е драго, многу убаво изгледате и помлади. Ви благодарам, госпоѓа, за комплиментите, ви одлично. Здраво желам. Еве го мојот кухар. Да, повелете овдека, оставете се торбичката, да не ви тежи. Јас да ве почестам со манастирско лукумче, бидува ли? Бидува. Да си се засладиме баш како што треба. Овој бил беровски? Беровски, да. Замисли, уште не сум пробала, јас сум од таму. Е, па, еве, денеска се потврдувате како вистинска беровчека, откако го пробувате овој прекрасен манастирски локум од манастирот Пресвета Богородица, отец Фоти, дајте ми го тоа мене. Но чекајте, чекајте, ова тука доле не е наш. Што е тоа? Не. Не знам ова тука. А видите што сум донела. А, беровчанка, секогаш добри домакинки. Со овошје. Шумско овошје и Убаво изгледа. Ја многу сакам ова да видам како изгледа од внатре. Многу убаво. После ќе видиш. Не претерувај сега ти. Не може сега. Многу убаво. Секоја чест. Ви благодариме за вниманието на двете, што ете така не ни дојдовте со празни раце. Браво. Но главните намирници се сега тука. Ајде сега да видиме што им испазаривте вие, што ќе готвиме вкусно. Све што јадам јас. Ајде да видиме. Супер, убави шпагети, перфето. Еве едно модро патлиџанче. Модро патлиџан. А ова најмногу се радувам на ова. О, што е ова? Чадена сланина. Чадена сланина. Ајде, со лесно нека. Копанчиња имаме. Копанчиња, благичко. Тортици. И две јаболчиња. И две јаболка. Е, така. И не се радувате само вие за ова, да ви кажам. Многу се радуваат. Да велите јадете од ова? Се сакате вакви работи? Да. Супер. И како ќе ги направиме сега? Ќе ги направиме. Како? Многу брзо и лесно. Ќе направиме за шпагетите еден сос од, немам избор. Сланина и модар патлиџан, така е. Ќе додадеме внатре малку сирење да се растопи, ќе ставиме малку бело вино, ќе ставиме малку крем за готвење, една убава комбинација на зачини, ќе имаме еден одличен сос. Модриот патлиџан, сакам овој средниот дел вака како што е да го извадам. Убаво да го засечам, да го ставам на скара малку да ни се потпече од двете страни. Потоа да му ставим малку сланинче одозгора, малку сусам, малку лукче, малку сиренце и се да го ставиме во рена да ни се допече. Како убаво звучи, а? Тоа ќе бара после ракија. Лили. Значи, ќе направиме две предјадења. Копаните ќе ги оставиме такви како што се, само убаво ќе ги засечам, ќе ги зачиниме, ќе ги ставиме во тава, убаво да ги пропржиме најпрво, потоа во една тава за во рерна, ќе ги дозачиниме и ќе ги оставиме убаво реш да ни се испечат. Тоа ќе ни биде, ќе немаме друг избор, тие ќе си бидат сами за себе. Е, сега десерт не знам што да правам, е, стварно не знам што да правам десерт. Дај бе, Сања, ајде, дај малце уклучите тоа Википедијата твоја. Куглов веќе имаме. Значи, куглов нема да правиме. А можеме и ние да направиме куглов, па да имаме два куглов. На пример. Може, може. Куглов да правиме. Може кугловче, малечко ќе испадне вака слат куглов. Со парчиња јаболка. Да. Ај така нека биде. Знаеш. Јас знам, ама и не знам понекогаш. Е, не знаел. Тој од нас ќе барал совет. Куглов ќе правиме. Ајде така нека Да видиме кој ќе биде поубав, дали овој или овој. Точно. Баш ќе видиме кој ќе биде подобар. Јас ќе ги пробам и двата и ќе ви кажам, но само да видиме дали ќе успеат за 20 минути сѐ да реализираат денес тимот на доматите, односно шеф Никола и неговата денешна асистентка Данче. Двата тима имаат 20 минути и многу убави интересни идеи. Ајде да видиме како сето тоа ќе изгледа на крајот. А почетокот започнува три, два, еден, сега. Ајде. Ево, едната половина од бананата ќе оставам, ево, другата половина ќе оставите, да. И една и пол половина ќе изблендираме. Е, Богица, Немој Богица, да ме земаш. Ова ми треба. Не ви пипкам ништо. Ништо, само дојдов да ве запознаам, да ми кажете нешто за вас. Малку ванилин шеќер, рековме. За да уште поубав вкус. Колку сте само двете одлично средени, дотерани, секоја чест, морам да ве пофалам. Нокти средени одлично како треба, фризури дотерани. Браво. Сме пензионерки, меѓутоа активни пензионерки. Не се давате. Не се даваме. Идеме на хор, идеме на танц, идеме на пеење. Пеам во рускиот хор. Браво. Славјанка се вика. Да. И убаво се дружиме. Па сега имавме брзо Да, имавме од Славјанка, да. Да. Но ете, одлично што и вас денес ви имаме тука, за и вие секако да донесете малку таа убава руска музика кај нас, да, руска атмосфера. Но така и ми изгледате некако составот како русинка. Имате нешто руско во себе? Па немам руско, меѓутоа, од кај знам, може и нешто имам од некогаш, никогаш не се знае. Не се знае што било, како било. Не се знае никогаш што било, како било. Така е, госпоѓа. Да се нашалиме малку, да се насмееме. Сте по потекло? Родена сум во Куманово, меѓутоа цел живот го поминав тука во Скопје, тука учев, тука работев. Каде се пензиониравте вие? Што работевте? Работев во фирма за продавање на парфеми. Ние бевме дистрибутери, директно возници. Значи, секогаш убаво мирисавте? Да, браво. Да. Со декоратива и со шминки. Она што жените си го сакаат да си го работат со уживање. Е, сега ќе поздравиме ли некој? Имате убава фамилија? Да, ги поздравувам ќерките, Александра и Кристина. Поздрав до сите. Внуките Јана, Неда, Бисера и Никола внукот. Голем поздрав. И зетовците да не се налутат. Секако. Тоше и Кире. Голем поздрав. И сите што ме познаваат. А, уживајте сега во готвењето. Од мојот хор, другарките, од танц каде што одам да танцувам. И Какви танци изучувате? Да, латино. О, Боги, после може да заиграте нешто, Боги знае, може. Бачата, на пример. Може додека се пече нешто, ќе се заиграме малку, да. Боги, подготви се за бачата. Ајде, како беше, Боги, вака? Важи, Сања, ќе се подготвам. Ајде, ајде, Сања, ќе се подготвам. Опа! О, да, јас кај доматите. Ајде, ајде. Ајде, дома, ти знаеш ли бачата да играш? Бачата. Не бе, ја, тоа не бев на тој час. Не беше, ама добро, на салса си бил. На салса бев, да. Каква салса? Доматна салса? Вака, три напред, две назад, едно, две, три. Опа! Па, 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 па. Опа! Знаеш како ги научивме? Браво. И чекај бе ти, остави ти салци, балци, какви салци, дај, треба бе десерт да правиме. Треба, треба. Ја на него ќе му запеам. Домаќине, добри гости ти дојдоја. Добар рецепт, домаќине, ти донесоја. А, да, ми донесоа, ми донесоа. Видиш како, домаќине? Сецкајте ги на коцки тие. Да, добро. Ситно. Ајде, домаќине. Ајде. Охо! Домаќинот наш денеска расположен, како и секој ден, да ни направи нешто многу вкусно. И вие сте ни расположени. Така, охо, А значи секогаш. И вие пеете? Пеам. Ама не во рускиот. Не, јас во ансамбл Вања Лазарова. Вања Лазарова. Добро познат на телевизија Да, сите. да, да. Присутни сте во нашите програми? Многу, многу. Да. Јас бев присутна и на Ја сакам Македонија, мислам се викаше. Да, утринската. Утринската со Ивана, готвев и тамо. Браво. Да. И пеевте и гответе. И да, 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 да. Секоја чест за вас. Да, така сум. Да. Иначе, да, иначе јас сум од Пехчево родом. Мажена во Берово. Живеам во Скопје од 70-та година. Сте тука, да. Тука, да. И прекрасна пензионерка. Да. Ќе поздравите ли вие некого сега, Данче? Јас ќе си ги поздравам прво моите синови Јован и Драган. Еве, моите поздрав за нив. внуци, Мати и Андреј, да. Комшиите, колешките, сите. Сите кои што ја знаат. Ете така. Така, еден поздрав. Така. Ова кај тоа да го фрлам? Ти треба помош? Ова треба да го фрлам, нели? Да, еве ја тука кантата за отпадоци, Данче, слободно може тука да ја фрлите. Ајде да видиме ние тука што имаме. Многу одлично, господа. Вие сте вистинска домакинка. Боби, ти веќе завршуваш? Уште малку ќе треба. Уште малку. Ајде да видиме сега шеф Боби што ќе ни подготви. Тавата е подготвена, загреана. Рендето калене, еве. Сега подготвуваш смеса за ќофтенца. За ќофтенца. Да. Си ги сакаш ќофтињата? Сакам, сакам, да. Да. Што е најважно да има во тој состав? Битно е да имаме тиквичка. Добре. Сигурно, да имаме брашно малку за да ја сврзе целата таа смеса, јајца. Пченкарно или пченично, кое поише одговара? Па и пченкарно и пченично одговараат двете сега. Добро. Јајце, нормално? Зачини, јајце да има. Еве, имаме ние богата денеска смеса, ќе имаме богата од чадено, ситно сецкано, кашкавал. А јас, на пример, кога правам дома ќофтенца, ја цедам тиквицата, зашто нели има многу вода. И како Е, па, Сања, ти немаш време да ја Јас немам време за да посолам тиквицата и од солта ќе испушти водата. Да. Јас само ќе додадам брашно, пченкарно. За да ја упие течноста. За да ја упие течноста, точно. Но ако сакаме помалку брашно, ќе треба, нели, малку подолг процес. Подолг процес, така е, Сања. Добро, супер. Дека ова доволно. Да, одлично. Сега може вака надоле да стиснете и да испаднат перките. Ете така, одлично. Богица, пријателки сте долго време со Данче? Да, долго време се дружиме, идеме, шетаме, на одмор бевме сега летово во Грција. Заедно двете? Заедно си одиме, се дружиме, си пееме, каде се дружиме, секаде заедно. И се подготвувате заедно да одите во Австралија? И во Австралија се, и затоа ќе бидеме да сме Дейзи и Бейзи. Аха, вие сте Бейзи, а јас сум Бейзи, она е Дейзи. Што ми рече Боби, да мешкам? Мешкај си само сега. Ајде, Дейзи и Бейзи денеска во Брза кујна. Лейзи Бейзи. Да, за Што е тоа? Тие им се австралијански имиња на Богица и на Данче. А, браво. Уметнички. Уметнички. Браво. Да. Ова да го измешам сега? Сега, сонце, тоа ќе го измешаме заедно внатре. Ете така убаво. Супер, да. Сега ќе додадеме малку циметче, за да имаме убав вкус. Сега. Јас ќе ви дадам. Ајде. Еве цимет. Додадете си вие по желба колку сакате цимет. Јас го сакам циметот многу. Па, добро, како сакате вие, така го ставате. Еве, смесата како се подготвува, две јајца додававме, брашно, зачини. Брашно, зачини. И Ауф, колку убаво мирисова. Да. Циметот одлично, да. Многу убаво мирисова. Јас го сакам многу циметот, господи. Ова навистина ќе испадне роденденска торта. Да, да. И еве го модриот патлиџан, оној дел кој што шеф Никола рече дека сака да го искористи. Знаеш, гледаш како убаво засечен. Оставивме сол и масло, сега ставаме сланинче. У, како убаво масло ќе пушти. Да, и ставаме, што реков, сиренце, сиренце. Тука сиренце. Сиренце, одлично. Сирење и сусам, Сања. Нормално сусам, да. Да. Куглофот отиде да се пече нашиот. Да, да, морав да го ставам веднаш. Е, вака. Опа! Шо е, да не почне да скокаат тие, Сања? Почнав јас да скокам, тие не? Душиче, бе, ти. Бачата. Добро, бе, се, тоа е судбина. Ето така. Да знаев да пеам, ќе бев пејачка, немаше да вртам тука тави. Така ли е? Вртачка. Така, ја не знам да пеам и тука сум си во Брза кујна, со готвачите мои најдобри на свет. Паметно. Да. Па, бе, па ние супер сме, бе, леле, готови сме. Како бе, Никола, готови, што ќе правиме? Ќе пееме, имаме додуша што да правиме. Дамата ќе пее, ја ќе играм и така, ќе си пееме заедно. Ајде, пејте. Ајде, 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 која? Која сакате, бе? Сношти сакав да ти дојдам. Сношти сакав да ти дојдам. На тоја сладка вечера, на тоа вино црвено, лудо младо бре. Јој. Ах, бре, лудо младо. Е, лудо младо и младост, лудост. И младост и лудост. Браво, бе, Боби. Некако несен си многу во работата, не пушти глас на нашата убава македонска песна. Како не пушти, Сања, ти не ме слушаш? Јас слушам, да, и јас пуштив и он. Си пееме заедно. Ние си пееме, малку да отпатуваме до Русија, иако таму ни е ладно, но ајде, може ли, Богица, нешто од вашиот репертоар? Ајде да видиме, госпоѓо. Некое рефренче. Некоја руска песничка. Леле, не ми текнува сега, ми застана мозокот. Како, госпоѓо? Ќе ви текне полека, полека. Јас ја знам „Очи черни“ е, толку, не знам друго нешто, Подмосковски е веќе. Како се? Не слышны в саду даже шорохи, низко голову наклоня. Если б знали вы, как мне дороги Соња, не знам што. Подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Браво, ви благодариме многу, Богица. Вие бевте ли во Русија со хорот? Не, не бев тогаш. Имав некои свои други обврски, ама здравје. Здравје Боже, никогаш не се знае. Битно, вие ни ја носите таа руска уметност, музика и сѐ преку вашиот хор тука кај нас во Македонија. Убаво се дружиме, многу убаво си пееме. Да. Имаме концерти, следен пат кога ќе имаме концерт ќе ве поканиме. Ви благодариме, ќе ни биде задоволство да дојдеме, да уживаме во цела вечерна музика. Имаме многу убави концерти. Да, сигурна сум, да. Ете. Сѐ изгледа многу убаво и вкусно, во ререната немате ништо. Ај, види ја, Данче, како убаво си се снаоѓа. Лепота. Па ја то сам тражила. Ево и то сте добили. Е, што сте си барале, тоа си добивте. Што сте тражили, то сте добили. Ајде. Чекајте, имате едно кенгурче овдека на Имаме, да, од Австралија. Бев во Австралија месец и пол, кога беше син ми на докторски науки тамо. И мора кенгурче да донесам. И јадевте кенгур месо, пробавте? Јадев. И како е? Супер. На какво потсетува? Малце накиселува. Е, не го направиле убаво. На којско, не, не, сендвич ми направија. Не сум јадела ни којско, а нема да јадам ни кенгур, значи не. Не, никако. Благодарам. И Сања, и јас се реков на син ми, ма ја нема шанси тоа да го јадам. Мамо, да видиш колку е слатко. И ми направија сендвич. Цел го изјадов. Сендвич со кенгур. Кенгур во сендвич. Да. Јако е тоа. А кој е некој убав десерт, кажете ви, од Австралија, нешто така? Од Австралија имаат најубави чоколади. Не, не, сум преела чоколади. Ау, Сања е за тоа, знаеш, Да. фанатик. Тата мата. Санче, ова угловот ќе го бенди сега, знаеш. Сигурно. Да. Не ми дава шеф никој, некој јас сега веднаш ќе го пресечам, ама не. Па пресечи го. Тебе, Сања, јас бе, Сања, чекај, па ти кај се брзаш? Пресечи, пресечи. Чекај малце. Да видам внатре, ви рекоа со шумско овоше. Ај, со шумско овоше. Шумско и јаткасти плодови. Леле, леле, леле. Веќе вака почнува тука. Ќе треба да гласам на крај. Ај, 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 ај. Е, имам уште од кафето на Цаци. После со едно парче. Па, те оди со кафе. Не, одма, Сања, ти не можеш да издржиш да гледаме. Ау. Убаво е, нели? Да си каснам ја, да не биде ништо однашено. Се пожи тоа, мадам? Да, да. Ќе се одјавам јас како стојат работите. Ми си го тргнам на страна за кафето. Навистина многу убаво, а може и рецепт да ми дадете. Да, многу е лесно да правиме. Го пишете на Фејсбук. Ќе ти пуштим. Ете така. Да. Готово. Го очекувам рецептот. Готово, обавезно. Да, да си го подготвам и јас, затоа што навистина е многу вкусен. Боби. Што, Сања? Те чекам после на куглов. Има и за мене, Тоа Сања? Не, нема многу шеќер, таман е за нас. За нас е таман, на диета мора да се ставиме, Сања. Ама без шеќер е, само овошје има. Е, само овошје? Таман за нас. Што треба да правам? Преврти малку таму тие ќофињата. А, овие. Ај. Не, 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 ти ми ги растури сите. Што ти е, бе, Боби? Ти што ме мислиш мене? На крупчиња? На крупчиња, да. Не, не, што убава торта сте направиле, господи. И како да ја Секоја чест, многу Како да ја декорирам? Да, околу ќе си ставите крупчиња. Еме, ни едно не му расипав. За да стигнат. Само бадијала ме критикува. Да, браво, Сања, ти благодарам многу. Сега си се шегувам само. Богица, некој од внуките ве наследи ли во пеењето? Пеат ли внуките? Да, да. Поголемата, Јана се вика, оди на гитара, Браво. оди во хор. Има, се настапуваше последен пат кога имаше Виноскоп во Скопје. Браво. А лани настапуваше на Бели ноќ. Секоја чест. Во Скопје. Браво. И така да си ја гледате, си ја слушате. Талентирана, да. Да. Талентирана и многу убаво свири, и многу убаво почна и да пее сега и така да имам добар наследник. Добре. Поздрав за сите ваши внуки и внукот Никола, рековте. Никола, е, да. Многу запамтив. Исто како нашиот готвач. Шеф Никола. А дали готви Никола или? Никола е мал, 3 години има, меѓутоа е многу интересен и многу е смешен, многу е сладок. Нека се живи и здрави. Душиче, нека се живи и здрави. Сите дечиња се сите да се живи и здрави. И со една убава и чиста енергија. Да, да, да. Тортата ни е готова. Ова што ни е сега, Бобе, ме интересира што блендираше? Соња, ми остана тука многу од чаденово пилешко. Добро. Па сакам да направам некое тако убаво, убав доручек, Соња. Ако, одлично. Како одат тестенините? Добри ли се, Данче? Супер. Опа. Е, како знае да меша. Ја, ова за мене е непозната алатка. Да. Ама окей, еве, затоа се имаме за тие што си сакаат. Е, така, да. Ево, ќе оставиме тука. И нека си крчка. Да, подготвивте. Па и се спремаме полека све, Сања, таму. За сѐ има време. Да, да. Да. Значи, вие си го посетувате хорот Вањо Лазаров и се дружите и Секој вторник и петок имаме проба, Секој вторник и петок, да. А, сега на Качамак ќе има. И на Качамак, да, ете, супер. И на Мерак Меана. Браво за вас. Расположени секогаш песната да ја споделите. Благодарност до нашата претседателка Ленче, она многу ни е Ленче Чолаковска. Чолаковска. Да, ќе ја поздравиме госпоѓа Ленче, која што добро си ја познаваме. Да, и сите колеги и колешки што пееме заедно, така. Да, си пеете уште долго, во добро здравје и убава енергија. Дај Боже. Ете, кај вас некој дома ве наследи ли во однос на пеењето? Еве сега зборувавме со Помалиот син ми убаво пее и тоа стално на караоке и се јавува и прво место освојува. Е, браво, браво. Да, да. Значи си ужива во добрата музика. Да, да. Одлично. Внуците ми се математичари. Браво за нив. Веднаш ми падна тешко и ми дојдоа тие моменти во школа кога имав писмена математика, не спиев, се тресев. А нели бе, тебе ти идеше многу математика? Мене ми иде математика, само ајде да не кажам. Ни во продавница кога ми враќаат кусур, не знам дали ме зезнали или не. Толку ми иде математика. Ти бетер од мене си била. Што да ти кажам? Ја кога ми враќаат кусур, два-три пати бројам. Бобе, може кој како сака лесно да ме зезне. Само нека не, затоа со картичка си плаќам. Тука не може. Само нема утка. Е, тука нема утка. Док има на картичка, има. Кога нема, не купувам ништо. Бегај, ајде. Ете така, сиренце, Е, браво, супер. Гледаш колку е брз, ама оти јас сум брза, затоа. Да, госпоѓа, па јас сам што би правел без вас? Ништо. Сања, е тоа розмаринот, дека го кренати таму? Еве го розмаринот. Го тргнав на страна, колку ти треба. Гранче едно? Едно, две. Ај. Едно. Свеж. И тоа. И ова тука. Како убаво, браво, бе, Сања, бе. Браво, не браво за мене, браво за Богица и благодарност за Богица што ни донесе вака убав розмарин. Благодарам за госпоѓата Богица. Да. Да. Ние сме другарки, заедно све носиме. Секоја чест за вас, убаво не почестивте денес, пред се ни донесовте убава енергија. Да, друго не ни треба на нас. Така треба, да. Ете така. Видете како убаво ги расположивте шефовите. Да. Какви јадења направија. Многу убаво, многу убаво. Браво. Ајде и главното сега. А секако дека времето си олета и си пролета во убава енергија и до крајот само уште 2 минути за Богица и за Данче да ја постават трпезата. Или како што би рекле тие, Дејзи и Бејзи, денес во брза кујна. Ајде. Ајде, ајде. Ајде, госпоѓа. Богица, виното, приборот и салфетките. Данче во тимот на доматите, Богица во тимот на пиперките. Јас на средина, шефовите ангажирани до самиот крај. Внимателно сѐ се поставува на трпезата. Данче, ставете го приборот и салфетките и чашите со вино. Комплет тоа, све. Комплет, да. Ете така. Кај рачките од доматот може да ги сместите. Одлично. И вие ќе го ставите приборот и салфетките, Богица? Само малку, госпоѓа, оставете ми го десертот, сакам симбол малку да ставам. Ако? Каде е виното? Еве го. Еве ги чашите вино, сега јас ќе ви ги подадам. Ајде. Повелете, Данче, да има чаши со вино на трпезата. Еве ги виличките и салфетките. Ајде. Шеф Бобан и шеф Никола финишираат со сервирањето на нивните денешни подготвени јадења. И чекаме куглофот кој што го подготви шеф Никола. Куглоф е со Ф или со В? Со Ф. А среда е со Д или со Т? Со В. А, Боби и Никола денес расположени цел ден да се шегуваат со мене. Добро, па ти сега. Ако ќе ме прашаш ти после да гласам кој куглов е поубав, дали твојот или на Па тоа е сега. Данче. Сега, па ќе видиме дали ќе побарам рецепта од твојот. Дали треба уште да, треба да го превртиме, така беше, да се преврти? Боби, побрзај, Боби. Не, ќе го Немој после Сања е крива. Таму стоите, Брзам, Сања? Вртете. Времето го гледаш ли на часовникот? Леле, Боби не го гледа ни часовникот, ни ништо. Ајде. Боби, Никола, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Готови сме. Кенгурчето, опа, опа, сѐ ни е поставено на трпезата. Ете, 20 минути таман денес за тимот на пиперките и тимот на доматите. Сѐ е поставено на трпезата, време е да се одмориме, а по рекламите ве чекаме покрај трпезата. Ете, направивме една кратка пауза, сега продолжуваме покрај трпезата. Неколку вкусни јадења подготвени за 20 минути. Нашите асистентки одлично помогнаа, со тоа што и ни запеа, и помогнаа во кујната, зачистија, средија, сега спокојно покрај трпезата да дознаеме дали навистина уживаа. Данче? Немам зборови. Пак ќе дојдам. И да дојде. Може, Кој може. еднаш дошол во Брза кујна, си сака повторно. Дали и вие исто така се чувствувавте? Да, прекрасно беше и стварно треба да дојдеме пак. За да бидеме малце повесели, да научиме повеќе песни и така да позабавно да направиме. Да. Денеска поминавме одлично и имаме и одлична трпеза. Но ајде да пробаме и дали е сето тоа вкусно. Шеф Никола, колку предјадења? Едно, две? Две предјадења, така е. Имавме шпагети и модар патлиџан. Ќе почнеме најпрво со печениот модар патлиџан. Од средниот дел на модриот патлиџан извадивме едно парче модар патлиџан, некаде околу 1 сантим дебелина. Убаво го засековме, му ставивме сол, масло и го ставивме на скара да се пече. Откога убаво се испече од двете страни, го ставивме во една чинија за печење, му додавме парчиња сланина, лукче, сусам и сирење. Така го ставивме во рерна да си се допече. Имаме преубаво парче модар патлиџан, многу меко. Видете како се распаѓа во средина, кремасто направено. Охо, од кај да земам се? Ја вака ќе го споиме. Уф, уф, уф. Модар патлиџан, сланина и сирење. Убаво звучеше на почеток кога кажавме и вака сѐ уште поубаво изгледа. Да. Повелете, господине. Внимавајте само да не е жешко. Ова бара ракија. Леле, со таа ракија више на... Ракија. Ма ние не пие, ја и Боби не пиеме, затоа може и немаме затоа ракија. Ова ќе го правам дома. И да го направите. Може, може. Прекрасно. Идеме на второ предјадење, шпагети, перфето ги ставивме да се варат на страна во тава. Ситно сецкана сланина чадена, ситно сецкан модар патлиџан, половина главица кромит, две чешниња лук. Да. Сето тоа убаво се пропржи, ставивме малце бело вино, крем за готвење, зачини и тестенините искрчка во целиот тој сос. На крај малку рендано сирење и готово. Да, ама ако јас не бев, немаше да стигнам. А нормално, така е. Јас сам ништо не можам да направам. Ништо, брканица, ќе ме нервираше. Сања само и ја немаше ништо да направам. А вака? Среќа, среќа што ве имаме. Жешко, а? Како не, не е жешко. Подоладено. Да, подоладено. Викаш ќе те нервирам? Ме нервираш ти за инат, така ми правиш саботажи само. Леле, леле. Ух. Немам зборови. Тоа е, уживајте само. Не мора да зборувате. Јас не верував дека за 20 минути ова ќе се среди. Не верувавте. Не верував, стварно. И сега? Ама ова е... Изненадени сте? Направивме? Не да сум изненадена, преизненадена. Браво за вас. Прекрасно. Одлично. Браво, Никола. Фала ви. Секоја чест. Фала, мадам. Браво. Секоја чест за доматите, а сега одиме кај пиперките, затоа што, како што гледам, и тука имаме две предјадења кои што навистина убаво изгледаат, но како сето тоа го подготви шеф Боби? Да, денеска имаме две предјадења. На самиот почеток кажавме дека ќе направиме едни ќофтиња од тиквички. Така и направивме, најпрво тиквичката ја изрендавме, ја ставивме во длабок сад. Внатре исто така додадовме малку брашно, додадовме јајце, додадовме мешан зачин еленка, сол и бибер. Додадовме исто така ситно сецкан чаден зачинет кашкавал со мајчина душичка кој што го имавме, чадено пилешко ситно сецкано на коцкички и сето тоа убаво го измешавме во една чинија и ги испековме на тава загреана со малку путер. Потоа направивме еден убав сос од ситно сецкано лукче, ситно сецкан копар свеж, додававме малку кисела павлака, малку мајонез и направивме еден убав сос кој што го поставивме одоздола под ќофтенцето. Сето тоа убаво сервирано, декоративно поставено на нашата трпеза. Сега ќе куси и ќе ни каже Богица дали вакви ќофтиња ќе подготви дома. Госпоѓа Богица, повелете, дегустирајте, уживајте. Прекрасни се. Јас правам ќофтиња, меѓутоа се овие преубави. За толку кратко време стварно многу убави. Браво. На здравје. И дома ќе си ги правиме. Ќе ти го дадам рецептот. Ни остана исто така чадено пилешко ситно сецкано на коцки и зачинет кашкавал со мајчина душичка и решивме да направиме уште едно предјадење. Измативме три јајца, ги ставивме во блендер јајцата, додадовме макдонос, така малку поголема количина. Сето тоа убаво го изблендиравме, малку пченкарно брашно и ставивме во тава загреана со малку путер. Одозгора додадовме ситно сецкано чадено пилешко, исто така и кашкавалот го додадовме одозгора, малку оригано и кечап и сето тоа отиде кратко во рина да ни се запече. Имавме идеја да биде така сролано како ролничка, меѓутоа немавме многу време. Да. И остана вака. Ауф, убаво. Вака да видат гледачите како изгледа тоа. Имаме доста количина на макдонос, повелете, госпоѓо. Се надевам ќе ви се допадне и овој вкус. Преубаво. Многу убаво. Ви се допаѓа, госпоѓо? Да. Дали би го подготвиле Цело да го изедеш, да. На здравје. И за ова исто ќе правиме. Ќе си правиме кога ќе шетаме. Да, ви благодарам многу. Да си подготват за кога ќе шетаат, да имаат, да си каснат нешто, си разменивме убави рецепти денес, го добивме и рецептот од Данче за нејзиниот куглов, а сега ќе добиеме предлог и од шеф Никола за главно јадење. Пилешки свежи копани, кратки. Решив да ги отворам малку покрај коската, да ги засечам, да ги посолиме и да ги ставиме веднаш во тава со многу малку маслотија да не се испржат. Убаво се испржаа од сите страни, потоа ги трнавме на страна и ги дозачинивме. Ставивме еленка зачин, ставивме бибер, буковец, оригано. Додавме парчиња сланина и ги пикнавме во рена да се допечат. Имаме печени копани, така поедноставни денеска, пошто немавме други намирници што може да ги искористиме. Кој да го земеме, види како суво. Па некој само и месо јаде. Да, ево, види, опа, не требало нож за ова. Да. Опа. Мевце, малку од сланинче, направивме еден убав, едно зеленило одоздола, кое што од самата топлина ќе испушти една преубава арома и ќе замириса самото месо. Што ме гледаш? Па не, бе, чекам да ми кажете. Абе, како може? Ма, госпоѓа, ба, ја брзо, а толку вкусно. Ла, ла. Работата беше што ме гледаш, така гледав. Да. Па ја ги гледам, гледам, сега чекам да ми каже госпоѓата, ја ми беше сомнително дали е окей или не. Добро ли е? Не, да е добро, одлично. Да. Никола, ако сакаш да ти кажам да пробаш, пробај. Не пет пати праша, добро ли? Пробај, ајде. Пребледев. Оф, мори мајко, издржа месец февруари. А ја можеше цело да го изедам. Не, да, за вас. Ви благодарам многу. Продолжи шеф Никола, го скративме месец февруари за уште за неколку дена. За два дена бе, Сања, ајде сега па ти. Е, Боби, го скратив се на почетокот, како и да е. Идеме со твоето главно јадење, кременадла. Кременадла свинска, не можам да делам. Тоа е, Сања. Имавме едно одлично парче свинска кременадла, госпоѓата, многу ви благодарам. Го пресековме на половина, го зачинивме со бибер, сол, малку мешан зачин, еленка и отиде веднаш на скара да ни се пече со малку масло за јадење Кристал. Во меѓувреме испрживме тиквичката која што имавме на путер, ситно сецкана на лентички, додадовме малку буковец, малку сол и бибер. Сето тоа го сервиравме во една чинија. И кременадла за помалку од 20 минути. Богица? Е, вака да видат. Некако како сомнително гледате и вие. Преубаво изгледа. Не гледајте и вие бледо. Малку Па, убаво гарнирче од тиквица, мерак. Преубаво се. Овака со очи да го изедеш. Госпоѓо, повелете, дегустирајте, уживајте. А вие, господине, дали ќе дегустирате или верувате дека Сања и Преубаво. Преубаво. Сочно? Многу убаво. Тиквичката зачинета, малку додадов и тиквичката е многу убава. Лут буковец, госпоѓо, малку пикантно да биде, за да ни отвори апетит. Мене ми е отворен и вака и така. Може да се јаде. Апетитот е отворен. Не се затвара, вентилот се расипал. Џабе, не ми треба лутова. Многу убаво. Ви благодарам многу. На здравје, нека ви е, госпоѓа, баш ми е драго. Јас кога велам дека добрата храна носи добра енергија, не ми верувате. Дојдете овде еден ден да видите како потоа ќе се смеете три дена поред. Е, сега, на крај да се заблажиме и да дегустираме, да видиме. Сега имаме еден тест. Да, имаме направи. А дамата донесе куглов. Перфектен, превкусен, навистина. Ме натера да ја да направам куглов, ајде направив ја куглов од тортици и што имавме? Јаболко. Јаболко, не, заборавив. Јаболко, да. Тортици и јаболка. Ги изблендиравме во блендер, додававме млеко, јајца внатре, малку песиво брашно, направивме една убава гладка смеса, ја ставивме во кугловот премачкан со путер, неколку парчиња јаболки внатре и отиде веднаш во. Не сега како е. Вака убаво изгледа. Ветер ќе ме однесе сега, ја осеќам. А, не те носи. Не се секирај. Пак ќе пребледим. Не, не. Вака личи убаво. Да. Отвори, отвори го, не се плаши. Убав е. Сврти го накај Даре. Ете, Даре, види. И Даре го проба кугловот на Данче. Ја тука од јаболката кај што има повише да дам. Гледај таму кај што има чоколада. Немам зборови. Не, не. Добро ли? Е. Камено. Па и со јаболкото, Не, па камено, чоколадото, карпа па. цела. Ух. Јао. Не, не, јес. Браво, Никола. Значи, стварно немам зборови. Честитам. Благодарам. Уживајте си. Одлична трпеза од страна на тимот на доматите. Е, сега, на некого денес сигурно му е роден ден. Сите вие кои што не гледате и славите роден ден, да сте ми живи и здрави и сѐ што сакате да ви се исполни, а шеф Боби ви направи по една убава торта. А, господјата вистинска домакинка ја направи сама тортата, само малку асистиравме во меѓувреме, меѓутоа одлична торта, секоја чест, господја. Благодарам. Како ја направивме? Најпрво бананата ја испасиравме со една кесичка ванилин шеќер, една и пол од бананите, половина ја оставивме за декорација. Потоа, откако се измати слатката павлака, тоест измативме сладка павлака, па додадовме внатре цимет, бананите пасирани ги додадовме и направивме еден убав густ крем. Потоа господјата пандишпанот кој што го имавме го исфилува, еден слој, потоа додадовме уште еден, два слоја беа, така? Два слоја, од околу со кремот, додадовме банана, малку топено чоколадов цимет, додадовме чоколадни трошки и имаме. И сега ќе пробаме да видиме како, ама сигурно од вашето е поубаво. А, не знам. Сега ќе видиме. Мора да е од вашето поубаво. Сосема различни намирници, сосема различна подготовка, но едниот и другиот изгледаат фантастично. Овој во слаткарница го нема, гледајте. Нема. Да, да, господјо, ова во слаткарница, ова ни во слаткарница го нема. А јас ќе ви дадам од овде, вие да си пробате. Боби се почести денеска со торта. Браво. Малку бананче, повелете, господјо, засладете се. Благодарам. И уживајте. Ние ги нив нудиме, они не. Дали сакате да пробате? Сакам. Е, Боби, Боби. Боби, супер си. Многу убаво. Ви се допаѓа, господјо? Преубаво. На здравје. Ова може цело да го изедеш, колку е вкусно. Уживајте, колку душа ви сака, јадете, ваша е тортата подготвена. Многу е вкусно. Преубаво. Да. Браво, честитам. На здравје, господјо, на здравје. Честитам. Благодарам. Браво за двата тима. Јас веднаш би ги прогласила за успешни и би доделила ваучери на двата тима, но имаме само еден ваучер, но не верувам дека ќе има љутиш на крај, затоа што пред се двата тима одлично денес се забавуваа. Но колегите зад камерите ќе кажат кој денес е поуспешен. Дали тимот на доматите, шеф Никола и Данче? Или пак тимот на пеперките, шеф Бобан и Богица? И да, ваучерот од Меркур оди само во рацете на една од асистентките, а колегите зад камерите велат дека денес поуспешен е тимот на пиперките. Богица и шеф Боби, честитки за вас. Благодарам. Ви благодариме за учеството. Благодарам. Во Меркур имате сѐ што ќе посакате за вашиот дом и за граѓана и за вашата внука. Да. Подароци од нашите пријатели, господјо, манастирски лукум направен по традиционален рецепт. Благодарам. Повелете. Перфето, одлични тестенини, број еден на пазарот. Повелете. Благодарам. Кристал, добро познатото масло за јадење, зачин од Еленка и уште многу други производи. Благодарам. Благодарам што бевте мој асистент, госпоѓа. Ви благодариме и за убавата енергија и за сѐ што ни донесовте денес. Данче, песната не стопи, вашата убава енергија не расположи, останете и понатаму така ведри и расположени. Благодарам. Ова пак да готвам, нели, да мерам. Така е, така е, многу. Ај, си ги знаете мерките од око, сигурно. Да. И имаме подароци и од нашите пријатели. Тука е манастирски локум, направен по традиционален рецепт од Берово, превкусен е. Децава ќе го пробаат. Перфето, тестенините, број еден на пазарот. Денес имавме шпагети, пробајте ги, ќе се уверите во нивниот квалитет. Благодарам. Гледате? Тука ни е Кристал маслото за јадење, Еленка, зачинот и уште многу други производи. Повелете. Благодарам. Ви благодарам што бевте мој асистент и прекрасни сте. И ти си прекрасен, брат. Сѐ најубаво. Си создаваме убави пријателства во Брза кујна, уживаме во вкусната и убава храна и во доброто расположение. Сигурна сум дека и вие пред ТВ екраните уживавте во наше друштво. Продолжете и понатаму да блескате, да уживате и да готвите вкусни јадења. Од нас, до видување.